дискусијата застрануваше, да речам, се тргаше од таа насока, во оние моменти кога вие со процедурални забелешки сакавте да пласирате тези и да изместите дискусијата. Всушност, кај вас треба да си обарате проблемот, зошто, условно речено, го трошиме времето? Па и пратеници, да ви кажам искрено како се води седницава, советниците се во многу, на многу повисоко ниво и едукација во однос на поедини колеги. Дозволувате да се вредјаат колегите од страна на поединци и тоа во континуитет, без да ги опоменете.